Нема откуп на оризот од овогодишното производство. Се што ќе ожнеат земјоделците го носат во домашните амбари, иако очекувале дека ќе можат да го продадат и да обезбедат пари за плаќање на заостанатите долгови за набавката на репроматеријали. На средбата со заменик министерот за земјоделство во Облешево, тие се пожалија дека иако се обиделе да продадат дел од ожнеаните количини, откупните претпријатија одбивале да им ја земат арпата, користејќи различни оправдувања. Никој не го зимат, едно не го плакат. Ние шо му вразам? Ајде, турски бил проблем. Има италијански. Униче, не знам шо, како шо ги визуа, они. И тај не го зимат. Опалет особено, кога кажеш, само опалет не. И тогаш зашо го везете? Не може да произведуваме, ние да купуваме нешто што Пазаров нека да го припане, а ние шо да правиме? Заменик министерот за земјоделство Ванчо Костадиновски рече дека на состанокот што пред две недели се одржал во Министерството во Скопје, бил постигнат начелен договор меѓу представниците на оризо производителите и на откупните предпријатија околу количините и минималната цена што ќе им биде исплатена на земјоделците. Тврдењата што беа изнесени во Облешево, според него, биле нов момент за кој предходно воопшто не било разговарано. Ние не сме информирани, бидејќи ние сме организатори на состанокот. За да седнеме на маса да се останеме, дека сега има нов момент. Еве, јас доаѓам, дека и сега што, ми кажува за нов момент. Договорот 50-53, 50 не се почитува. И плюс, договорот беше, дека вие кога ќе заврши на крајот дело од откупа и кога ќе остане вишокот на количина што да се повеќе од кога ќе се почитува се договор, дека ние како министерство ќе се заложиме да помогнеме на минувањето на проблемите со вишокот, односно да разбираме можности за обезбедување на дополнителни средства за земјоделците заради тоа што вие тој не можете да го платите по таа цена. Тоа беше договорот. И сега одеднаш ќе има некоја друга ситуација. Според представникот на откупните фирми, досега се почитувала заеднички договорената цена, под која нема да се откупува белиот ориз. Значи, ние вкаравме нашиот став на преработувачите дека по моментот ние прифатиме 50 дена на цената. Во почетокот, пошто немаше нов ориз свеж, ја идев со 55 дена за да искочам на пазарот прв. Инаку, значи, господине министре, ние се договориме у земјоделие со вас и со министрот во присуство на примерните производители да биде ланс, да остане истата цена со која заврши годината. Тоа беше 50 денара. Таму се договориме 50-53. И втора работа, сите сорти да бидат откупени. И Андреја, и Халил Бей, и Униче, и што ти знам, не така беше договорено. Ајде да правиме мовет. Правиме мовет. Што да го ние правиме тоа го откупиме. А па што ние да го правиме, што го сеаме да го правиме? Договараме едно, договор е договор. Договор куќа гради. Застојот во откупот и дилемите околу цената што треба да се плаќа за килограм бел ориз и арпа, според земјоделците е причина да се одржи нова средба со откупувачите. По среќавањето во Облешево со заменик министерот Костадиновски, тие рекоа дека ќе бараат Министерството за земјоделство повторно да биде посредник меѓу двете страни, бранејќи го ставот, она што ќе биде договорено, цврсто да се почитува.